Антура, компанија лидер во производството и пласман на цвеќе во Европа и светот, е трета холандска инвестиција што од денес ги официјално стартува со производниот процес во македонскиот исток. Со 6 милиони евра инвестициски капитал, работни места за 400 лица, од кои по стручната обука во првата фаза работат 150, е реалност во македонската економија. Подвлече денеска премиерот на македонската влада Никола Груевски, кој со собствениците на компанијата симболично ја пресекува црвената лента, означувајќи старт на погоните на Антура, лоцирана во кочанската индустријска зона. И за поширување, но сега за сега треба да ја заврша, заокружат ова инвестиција од секој аспект. Понатиме, кога ова фабрика, ова лабораторија ќе работи со пун капацитет, да има годишно 10 милиони евра извоз, три пати недолно да се излезуваат големи контингенти на шлепери со овие, со овој материјал кој што се произведува тука, и на некој начин да биде една од поактивните и фабрики кои што во Македонија даваат сериозен извоз надвор од земјата. Така што јас се радувам најмногу заради ново отворените работни места. Тука беа 150 луѓе кои преходно седеле дома, биле фрустрирани, размислувале да заминат во странство, барале работа по секоја цена, каде и да најдат, и не можеле да најдат. Сега тие 150 луѓе се задоволни, работат во исклучително добри услови. Квалитетот, мотивираноста и пред се амбициозноста за успех се главните причини зашто собствениците на Антура, семејството Ван дер Крап, чиј семеен бизнес на одгледување и пласман на екзотични цвекиња, пред се орхидеја и Антура, трае повеќе од половина век, тука лежи и одлуката својата трета фабрика по Холандија и Кина да ја изградат во Македонија. Како семеен бизнис, Антура започна со негувањето на Штуриум во раните 70-ти. Во следните 20 години, Антура ги прошируваше своите активности со конкретна специализација на овој вид. Во 2006-та ги започнавме и нашите активности во Кина. Со план од 10 милиони евра годишен прилив на девизија од извоз на цвекиња, оваа компанија е еден од многобројните примери за странските инвеститори дека Македонија е сепак поволен терен за инвестирање на странскиот капитал.